Во денешно време на постојани технолошки иновации, едноставно еден технолошки бум. Каде е местото на Македонија, македонскиот граѓанин? Дали има свој удел во ова глобално село, условно би рекле, во светски рамки? Па сигурно дека голем дел од луѓето во од Македонија кои се занимаваат со иновативна, со пронојачка работа, со истражувачка работа, се дел од одредени истражувања на меѓународно, значи на светско ниво. Значи нивните истражувања, нивните пронајдоци дали целосно или делумно се применети, се вградени во одредени нови технологии или во нови производи. Значи бројот дел од нив делуваат од значи од собствената држава, од нашава, значи од дома, а дел се во пространство по разни одредени институции, институти, истражувачки центри, сек онамо каде што имаат можност пред се финансиски повеќе да се изразат. Бидејќи честопати не е желбата, значи одењето пространство само ради некој добар живот, нели, за да има иноваторот, пронојачот, истражувачот, научниот работник, не, најчесто е тоа за да може во тие држави, во тие центри, да се пронајде себе, да се докаже како научник, како пронаоѓач, како иноватор, за да може повеќе да ги реализира своите идеи. Бидејќи ако остане тука, значи можностите се многу помали. Значи, една... Добро, да се рекеме тука, еве, овде значи... се во Македонија. Кои се можностите што ги дава државата за да се финансираат таквите иновации, пронајдоци, да се инкомпонираат во рамките на нашата македонска економија? Дали државата ја дава таа можност или едноставно поединецот е оставен сам на себе? Сега, прво, мора да направиме само едно разграничување што е иновација, што е патент. И ако тоа го направиме, бидејќи честопати, еве, во последниве две години имаме фонд за иновации, се чувствува дека тој доволно е за да ја покрие целата истражувачка дејност на граѓаните во Македонија, дека државата прави напори за да може да тие, нели, своите истражувања, своите иновации ги извадат на прав пат, односно ги направат производ. Значи, не сакајќи да направиме дека тоа не чини. Напротив, добро е што конечно после толку време и Македонија е дел од тие држави каде што е, го стимулираат иновативното творештво. Значи, без разлика, значи, не навлегувајќи дали се тоа мале или големи средства и се, но сепак, значи, нешто се работи и секако тоа ќе покаже искуството, ќе ги насочи луѓето кои ги раководат тие фондови во која дејност да одат. Иако во овој момент може би многу полесно инвестициите се усмеруваат кон IT технологиите, бидејќи тие најизглед на почеток не бараат големи финансиски средства. Но да се вратам на основната идеја што ми беше, значи во делот на финансирањето на патентите, кои се нешто друго, значи не е, меѓу иновацијата и патентот има голема разлика. Иновацијата, значи не може, не мора да биде патентабилна, не мора да биде техничка, не мора да биде својствено зашти, значи 100% оригинална, но таа буквално треба да направи на авторот, да, на фирмата, на компанијата да направи производ, нешто, значи да ја направи идејата да биде добра, а да, за да биде добра, значи да направи производ. Та тоа се продава да прави пари, за разлика. Значи, пронајдокот е идеја која треба да се разработи, треба да се истражи и треба да се направи прототип за да може да се презентира пред потенцијалниот инвеститор, за да може да се напред, да се дојде да се разработи како добра идеја. Така да добрите пронајдоци, значи кои ветуваат технолошки, ветуваат технички и ветуваат теоретски, воколку не успеат да се направат во вид на прототип и не успеат да се направат во вид на производ, значи тие ќе останат незабележени, ќе останат во фиоките, ќе останат на хартија. Значи, обшеството
памти многу голем дел од одредени пронајдоци кои во времето, кои биле пред времето, значи не успеале авторите да да направат нити прототип, па ни да направат во одреден период и производ. За разлика после 10, 20, 50 години, да истите тие производи станат бум, како што е сега во ова време на информатика, телефонот, мобилниот телефон, значи е предмет каде што не знам колку илјаду пронајдоци има на него направени, во однос на основниот пронајдок, кога сите се смееле дека таа играчка нема никому да му користи. Дали ваквиот однос сегашен може да придонесе за сите овие млади кои што имат ваква можност или имат едноставно начин да ги развиат своите идеи, да не ја напуштат државата? Па, вака се, значи, на глобално ниво, дека државата треба да направи малце повеќе да, за пред се за ширење на техничката култура кај младите и да го предизвика интересот кај младите за повеќе да се занимаваат со техничките науки, тоа сигурно дека следи, тоа е дел во образованието. Ние во образованието предметот општо техничко образование со многу мал фонд на часови, дури да речам и го нема во поголемите одделенија 7, 8 сега и 9-то. И сега вие сакате да децата се запишат во средно училиште на дел од техничките струки, кога веќе не се одамна не се значи им е оддалечен тој предмет. Таа политика, значи би требало да се измени, значи ако се направи некоја паралела со другите држави, со западните држави, еве на сајмот за образование и кариера пред некој ден имавме луѓе од Австрија каде што прават одредени нагледни средства за во училиштата за да може да им ги доловат процесите на производство на децата, за да ги придобијат, за да тие учат во одредени струки во средните училишта. И сега, ние тоа го немаме. Ние имавме еден предмет, да речам, кој на некој начин го развиваше таа љубов кон техниката кај младите, а сега тоа некаде, мислам, се јавува во петот, и шест одделени, и после тоа вие го немате како предмет. Значи, немате, младите нема никаква допирна точка, освен оние мал број кои се надарени, имаат желба, па ете во домовите на народна техника, нама каде што има, каде што постојат, а ги има околу 14 нели во државава, имаат можност да дел се запознат, но тоа не значи дека треба да биде така. Напротив, таа популација во време кога ние сите зборуваме дека техниката е представува бум, основа на новото живеење, ние во овој период имаме најмалку информации за младиот човек, за да може да тој како да продолжи, на која област да се усмери. Што значи, денеска секое дете уште во прво одделение почнува со компјутерите, почнува со телефоните и тоа останува во дел на игри, останува на дел дека компјутерите и телефоните имаат и многу други можности да се искористат во многу корисни, да речем, активности во животот. Е сега, тој дел вие го немате, иначе имате еден празен простор, а тоа е кога зборуваме за делот на образованието. Кога зборуваме за оние кои веќе влегле по било каков основ, нели, се заразиле со вирусот на техниката, осем домовите на техника, кои би требало и тие да се малку модернизираат, затоа што и државата и кон нив треба да влезе со малку... Како се финансирате? Па, делумно е преку Министерството за образование и наука, и делумно нели од спонзорство и од соодветни активности, но тоа не дава можност да се осовременат тие домови, да тие имаат новата техника и новата технологија, затоа што таа брзо се менува,
а за да вие на младиот човек му дадете можност за тој да се развие, значи вие исто треба да ја пратите таа техника и вие да се развивате, ама пред се и да може да му овозможите да тој овде, дома, ја види таа техника. За да не биде копнеш дека ако отиде во Канада или ако отиде во Америка, дека ќе има можност тоа да го види и да види како ќе се развива тој кога би ги имал сите тие работи. Факт е дека нели со делот на глобалните мрежи со интернетот имаат можност на многу дел од одредени истражувања да бидат запознаени, но немањето на опрема за да тоа се да се провери и да се направи, значи сепак дава можност, односно желба за да излезат од државата. Во тој дел, значи, никој не може да направи брана дека не можат да излегуваат луѓето. Напротив, би требало и да излегуваат, да можат и да видат, но треба да се направи како и тие да се задржат, или тие луѓе кои секако, кои ќе успеат во вакви странските центри, кога ќе се доближат до врвот на науката, нели, на во елитата на светска на наука, значи не треба дека ние треба тие луѓе да ги вратиме. Напротив, треба да им се возможи да продолжат таму, но нивното знаење на некој начин треба да успееме да ни го донесат овдека, за да можам да регрутираат нов млад свет, кои ќе, значи не сите, значи и овдека што се занимаваат со наука, и што ќе излезат од државата, дека сите остануваат тамо да бидат научни работници.